Брат! Кой друг знае за ово? Дале! Немој да се склопи! Дончо, не ти покажа! Па, не рече дека е лесно! А, врска, немате! Дај ово! Дај! Абе, бег! Не можела да се состави, а? Само еден дел остана. Ова никаде не влегува, брат. Ова нешто Дончо тебе погрешно ти дал. А, не знае, Миле. А, хи, шо е ото? Што ти дал овој, бе? А? Сигурно само на злато е подесен. Абе, на умрени кокошки е подесен. Дај му се на Дончо. Гледаш дека те зафрактам. Да не спие, човек. Не човек. Може да спие, 100 евра му дадовме. Дзвони му. Ај, бе. Ало, Дончо, да не спиеш? Пие, не спие. Па пие, Кафан. Со наши пари пие. Абе, Дончо, имамо компликации со апаратот? Не работи. Ка заставив му, ама остане еден дел. Бара да му га слика модел на Viber. Па слика, ја ги слика. Ево, чекай, сега ќе те пуштим да те чуемо свите. Кај си бе, бате, Доне? О, Косте, Миле, какви се мори тие златни ланчиња што ќе ги барате среди ноки? Ајде бе, не збори многу, помага, ајде. Шо сте составили вие, бе? Те го оставили најважниот дел. Абе, пате, Доне, ова никаде не влегува. Е, море пазите да не го скршите 2000 арки чини. Што бе 2000 арки? Евра? Не бе, Косте, јужносуденски фунти. Евра, нормално. Ај сега, расклопвајте и ќе ви даде инструкции вака онлайн. И то бесплатно. Пази тука се. Но, е тешко. Ај, бата. Олово. Тешко е. Така. 3000 златни лирчиња има. Газда, ако Останаков има стварно лири, ќе ми дадете приватно да оперирам кило. Е, сега шо правиме, бе, к***ња? Немало богатство, а? Е, да не беше, чичо, Миле. Ама нека на зборам, нека на зборам. Марио? Не, Марио, ја, Ула. Ула, што се случува? Тони, мајн коки мене, мислам вара. Нема шанси, Ула, Коста не е таков. Абе, излегол од соба, ја додека спиела. Кај не друго објаснување? И на кого се сомневаш, на Јелена? Најн, на Преслава. Преслава? Преслава не е ни тука. Вратила, доле службена кола. Ти што помисли на мое место? Ова се само предпоставки, треба да се провери. Како проверам? Одам на врата, тропнам. Иншолди гумбите, дали мој маш крие под кревет ваш? Становај. Знаеш колку чинат овие 3000 на црно? Колко? Не кеш да знаеш. Ајде, ќе го отвараме овде. Не бе овде, бато, у ресторан. Ајде, ајде, ајде. Наши. Абе, наши. Треба под итно споменик да му се изгради на овој Миле Војвода. Споменик! Абе, таква глупост ќе правиме. И ние сите пари на споменици да ги дадеме. Еј, слушай бе, пате, ние, кој друг? Ако не ние, а? Кој друг бе? Може би се тивки. Абе, Тони, како ја тебе објаснам? Коста, не може жена остане тивка. Епа, тогаш не се тука. Вох е тогаш.
prepараме цел пансион. Еј, Чувеков се борел против окупаторот за слободна Македонија. Бате, меѓу нас кажано, ајдук бил. Ја украл касата, дај ве. А тој бил нашиот Робин Худ, бато. Крадел од богатите им дал на сиромасите. Сваќа, шо правите? Да бе, себе си дал. Абе, па Господ на кого му дал прво брада, себе си дал, па и он бил сирома, бе, бато. Дале, зеде ли ти Тесла? Кој? Тесла, бе, Тесла. А, мислиш, чека? Да. А, и чека ме врши работа, дај. Ево. Беге. Дежи. Сморсто, бе. Ама ова нема логика, Угла. Земи притисни го, ќе ти признае. Сакам патам жив. Ама како ќе го патиш жив, ако се скриени? Ама ја тебе што рекла Преска? Не, слуша ме, види ме. Пала ти Коста. Ба, Коки. Никад не ми помислил ново. Најнова не Коки, ова Коки не личи на Коки. Коки најнормален. Сакаш да кажеш дека јас не сум нормален? А? Почнуваш да се понашаш како типична македонка. Абе, тоа ја не мислела така. Ајде, види ме, жив, фате ме. Малу помешно. Ау! Тане. Данке гот не е превара. Коста, што се случува тука? Ја не знаем ништо за богатството на Милевој вода. Аве, кјути ве будало една, кјути ве. Вас? Богатство. Добро, како не ви е срам вас да криете од роден брат? И родена жена? Па ти и така си го продаде твојот дел од куќата. Па и Миле си го продаде својот дел. Ама, кој си го ископал богатството, негово си е. Е, па јас сум копал. Аба, формално правно само Коста има дел од пансион од брака. Формално правно Преслава има најголем дел од пансионот, да ја повикаме и неизе ако не. Само што она фале. Добро, тогаш ќе делиме на три дела. Па и онака браќа сме. А ја што су? Абе ти донеси нешто да ги скршиме катанциве. Тесла не чекан, Тесла бе. Опа! Ватени на дело. Што бараш ти толку касно? Еден врабец ми саопшти. Донче ми кажа дека све му го рентале метал детекторов и дојдов да провере да видат да ми треба троп помош. За све што е најдено под земја припаѓа една држава вам. Од каде знаеш дека е најдено под земја? Не, ме вежбајте, не су ја вчера, женкусто. Ама не бе, бате, тоа е тоа од баба ми, некоја кутија најдовме стара во Швајзу. Да, средувавме нешто и внатре има... Семејни работи. Да, партели некој дјубриња. Ако, ово ќе видим, ќе видим. Ај, отварај го, одма. Е, да се отвори, да, ма. Не сме заорајле кај не е клучот. Тога ќе го најме со метал детекторон. Некој доаѓа на рецепција. Оди брзо, брзо, брзо! Кој беше овде, казните за ловење на благо се дракулски. Бате, тоа ќе се разбереме, кога не сме се разбрали. Знаев дека ти од тројца браќа си најумен што се вели. Најумен. Инспекторе, да беше ова нормална држава, јас прв ќе се залагав ова да заврши во музеј. Ама знаеш дека таму ќе го испокрадат. Види го и на Малјовамо дојде увод. Беше троја Дјонија излезен, дори беше в Беч, ама се јега убави. Беше, убави. Кој трка да бре цело време ваму на Дванчено? О, не знаем, некој гостин забрал клуч. Значи, вака, делиме на четири. По еден дел за тројцата браќа и четвртиот за државата, за Македонија. Ко Божик на погача, да не треба и за Господ и за куќата. Абе, јас партнер. Е, се јави куќата. Добро, ма, добро, ке делиме на пет. А јас? Што ти бе, ти да не си Господ случаја? Нема, ја мојам да му кажувам на државата за најденото богатство. Бе, ти нели си од тето, нели ти ништо не знаеш? Вапе, ако те здема одавде со лактоза в клюнте, ти кажа, обој да не си виски, ојде да сбрчим јури. Тоа е,
ќе делиме на 6 дела. Абе, не може ако благо толку расцепка, тогаш не може инвестира паметно. Бре, јалче народ, бе. Одма заборавите на јунасите. Само на пари мислите. Абе, кој дрн заја цело време. Гостио да ги праѓате вресен в диско, ако беляте. О, полека море, кофатен во раце, дај. Држи, клюн. Ајде го. Ајде, отварај. Абе, ова е... А, мам, бе. Ајде. Вас издас. Чуваре, штима ти скопано море во приштеди. Богатството на Сиера Мадре. Најм? Брачо македонци, што бараш бе сега овде? Имао сам мало посла, шта ви овако касно будни? Викнеме пожарна. Што пожарна, мали овде Пентагон треба да викне пожарна. Ма каки Пентагон за еден сандук? А одагле вам ова вам? А газда, оваква иста сме топуене кај мене у двор. Ама не го... О, таде, шта радиш бе? Без гајде бе, ми покажа олчичка ми джема. Овака прсен одговори и посуне... Јактирина! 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 Газда! Кај си го начот? Талат, мрш, фрлај го надвор! Зошто јас? Па зашто ти го откачи? Јајде! Надвор ме оди, трчај, јајде! Удар ми ќе се бенве неком јаш! Трчај! Да ти дадиш. Ја што ако му експлодира у раце? Подобро така, отколку тука да експлодира. Види, Коста, какво глупости направивте со богатство и барање на богатство. Дистретју. Дечки, изгледа се спасивме за влакна. Како пукна е дебеља, десант на дрвар. Дрвар? Што си е таков море ливо тезен? Езерото е под концесија и тие риби мене да ми се дајат овде. Ајде. Немај гајле, има риби за свите. Брегот е полн со риби. Опа! Ловокраѓа! Ловокраѓа со експлозив. Да го има в закони, кој ќе ви каже точно колку се лежи затвор. Петал седум се. Затвор? Инспекторе, абе, како знаеш што се случи пред малку? Каков затвор? Ама, тука нема, море, рибокраѓа е рибокраѓа. Законно не познава дали е намерно или не намерно. Ама, те, тоа ме глупости, бе, глупости. Вие, ја може, ако сакаш и за тероризам да вас удам. Хао, ей! Хе, туме,